21 штипски работник завршиле во болница откако се затруле со храната која ја добивале во фабричката менза. Според информации до кои дојде телевизија Стар од штипската болница, вработените добиле храна вчера околу 11 часот, а оброкот бил телешко месо со сос. Првите симптоми од типот повраќање, покачена температура и слично, работниците ги добиле околу 13 часот. На инфективното одделение во Штип, во клиничката болница во Штип се примени 21 лице со симптоми на повраќање и на диареја. Прегледани се сите, дадена им е терапија и сите се пуштени на домашно лекување, не е хоспитализирано ниту едно лице. Во меѓувреме, Државниот санитарен и здравствен инспекторат веднаш испратил инспектори на терен кои зеле брисеви и мустри од храната и од работните површини во кујната, како и од трпезариите. Инспекторите во истиот момент затвориле две од трпезариите во фабриката и мензата каде што се подготвувала храната со канистри. Од Санитарно-здравствениот инспекторат сѐ уште немаат излезено со информација која е причината за труењето, а резултатите се очекуваат по лабораториската анализа на брисевите и мустрите.